Признавањето на автокефанлоста на македонската и украинската православна црква од Вселенската патриаршија би била огромна грешка, изјави денеска српскиот патриарх господин господин Иринеј за српскиот вестник политика, доколку се случи тоа, ќе има спротивставување од целиот православен свет. Цариградскиот патриарх е прв меѓу еднаквите, а не прв без еднаквите. Затоа и не дај Боже да постои намерана се Светиот патриарх Вартоломей за некаква едностранна и произволна пресуда во случајот на скопскиот и украинскиот раскол, тоа ќе биде израз на голема заблуда, голема духовна грешка и од аспект на поредокот на Православната Црква и канонските закони, целосно ништавно, изјавил Иринеј. Бранко Ѓорѓевски вчера во изјава за Канал 5 истакна дека Вселинската патриаршија треба да го искористи политичкиот моментум во земјава за конечно решавање на прашањето со канонскиот статус на МПЦ Охридска архиепископија. Трајното решение мора да подразбере обединување на двете црковни групации и според него од суштинско значење средбата Вартоломе и Риней. Сега имаме една ситуација која што е на некој начин и парадоксална овака. Имате една православна Охридска архиепископија која што е создадена од, од Српската православна црква А имате друга многу поголема групација која што е македонска православна црква, која што е црква наследничка на Охридската архипископија. Значи имате едно двојство кое што ќе мора да се разреши. Фактот дека Вселенската патриаршија се вклучи во ова и дека е подготвена да не признае како Охридска архипископија, укажува дека та сепак не се согласува дека она што го направи СПЦ со црквата на Врнишковски е трајно решение на црковниот проблем во Македонија. Токму Иринеј се очекува да биде дел од чествувањето на илјада годишнината од Охридската архиепископија, која синодот на Поа одржи на 30. септември во Ставропигјалниот манастир Свети Јован Златоуст во Битола.